Трагедија во рудникот Саса, синоќе околу 17 часот и 50 минути загина 51-годишен рудар. Војо Стаменковски од село Саса, роден 1960 година, го загуби животот додека рачно копал во една од јамите на рудникот, при што паднал од висина од околу 40 метри, здобивајки се со тешки телесни повреди. Во обид да му го спасат животот, негови колеги го пренеле во здравниот дом во Македонска Каменица, но таму била констатирана смрт. Синоќе околу 17:50 во една од јамите на рудникот Саса кај Македонска Каменица, при рачен изкоп со бушилица, паднал од висина од околу 30 до 40 метри работникот Војо Стаменковски на возраст од 51 година и притоа се здобил со тешки телесни повреди. Од страна на неговите соработници е пренесен во амбулансата во Македонска Каменица, каде што од лекари е констатирана смрт. Како што информираат од СВР Штип, врз телото на загинатиот рудар денес е направена обдукција во болницата во Кочани за да се утврдат причините за смртта и причините за падот. Бидејќи вчера во исто време во непосредна близина каде што работел несреќниот рудар, било вршено минирање во рудникот.